Покрај тоа, со овој закон ја проширувате даночната основица по која што ќе плаќаат компаниите нов данок и на работи за кои што досега не плаќале. Попатно, супер идеја, ќе ја направите, ќе ја реализирате онака како што супер идејата Фонд за иновација ја реализиравте. Па ќе биде многу интересно од Агенција за млади и спорт тогаш да го добиеме списокот кои се тие компании кои што добиле ваучери да не плаќаат данок на добивка и да ги уплаќаат во здруженија на граѓани, асоцијации, чуда на врагови таму, спортски клубови кои што нема да плаќаат данок на добивка. Е, тогаш ќе биде интересно да видиме кои се тие компании кои што, ама Фондот за иновација е супер идеја. Супер идеја. Реализација немате. Ова е супер идеја. Ама дај да ги видиме кои ќе бидат компаниите што нема да плаќаат данок на добивка, а во исто време на сите други им ја зголемувате основицата. Да не се лажем. Мене ми е криво, господине Велковски, што нема критичност било што што е добро или што е лошо да се прифати или да се одбие. Јас сум тука еден од пратениците со најдолг стаж. Ова го гледам 12, 13 години тука. Благодарам. Вие сте најмалку крив, нов прв мандат ви е. Не е добро ова за држава.